Централното гостиварско подрачје е поврзано со водоводниот систем во 1970-та година. Сѐ до 1978-та година водоводна мрежа била поставена на подрачјето на градот и во дел од приградските населби. Заради дотраеноста на водоводниот систем, локалните власти веќе имаат превземено заштитни мерки. Гостиварски комуналец изврши промена на стотина вентили со цел да се спречи нивно пукање за време на ниските температури. Гостиварскиот градоначалник вели дека минатата година, поради староста на водоводот, во неколку наврати гостиварци имале прекин на водоснабдувањето поради пукање на старите цевки. Како што изјави градоначалникот Бејта, во предизборната кампања ветиле изградба на филтер станица која годинава треба да биде пуштена во употреба. Преку швајцарската влада веќе се инвестирани и 2 милиони и 800 илјади франци за промена на водоводниот систем. Локалната самоуправа веќе почнала со реализација на овој зафат. Заедно со министерот за екологија ние го ветивме дека кон средината на 2014 ќе биде пуштена филтер станица и граѓаните ќе пијат чиста вода. И сега ние заедно со директорот се грижиме за водоводната мрежа, што е многу стара, и правиме реконструкција и сега имаме и многу дефекти, пошто не тече вода било каде и затоа ќе направиме проект и ние се трудиме заедно со експертите од Швајцарска, што тие донира 2 милиона и 800 франга и ние учествуваме со кофинансирање од нашата општина, да го поправиме старата водоводна мрежа што го наследиме од претходниот систем на бивша Југославија или од претходниот систем на комунизмот. Според некои проценки извршени од европски експерти, за целосна промена на водоводниот систем во Гостивар потребни се околу 22 милиони евра.